Заедницата на Срби во Македонија, почесниот конзул на Србија во Битола, Српскиот културен центар од Скопје и Српско културно-информативниот центар Кучевиште организираат изложба 100 години од почетокот на Првата светска војна, Битола и Кајмакчалан. Темата на изложбата ни е 100 години од Првата светска војна со еден акцент на Битола и на Кајмакчалана. Изложбата ќе биде составена од два дела. Едната изложба е која е работена овде во Битола, значи 100 години од Првата светска војна, Битола и Кајмакчалан, и имаме еден дел од изложбата што работевме во Скопје 100 години на обележување на почетокот на Првата светска војна. Значи во присуство на амбасадорот, на амбасадорката на Република Србија, која ќе отвори изложбата утре, ќе бидат присутни, значи почесниот конзул и останатите гости. И воено ве поканувам вас и нормално и пошироката јавност да присуствувате и да видите, да видите она што сме го сработиле во овие неколку месеци. Значи се тоа што ќе го видите утре, се тоа што ќе го видите, до сега не е видено. Значи на просторот на Битола не е видено воопшто, значи некои фотографии првпат излегуваат во јавноста. Значи кои што во Битола немало широката јавност да ги види. Значи изложбата се состои од 18 панела во кои панела редоследно е направено од почетокот на Првата светска војна па до нејзиното завршување и до денешен ден. Значи имаме панела кои што зборуваат за битките што се воделе во Србија, значи Колубарска, Церска битка, значи имаме значи Голготата албанска што има луѓето, значи Српската војска со поминувањето преку Албанија, островот Крв и Видо, каде што е најголемото стратиште на Српската војска во тоа време. И нормално најповеќе ги имаме пановата за Кајмакчалан и за Битола, значи страдањето на Битола во бомбардирањето од тие две години од 1916 до 1918 и нормално Кајмакчалан, значи познати и непознати или првпат овај пат може да се видат, значи сакрални места или гробишта кои што никој пат никој не ги видел во јавноста, што ние, значи луѓето што се околу мене, значи ги работеа во овие неколку месеци, сакам при тоа се заблагодарам на господин Томо Жугич, значи на Петар Ставрев и на Релјен Мичов кои 6 месеци беа, значи на некој начин на терен таму, значи што ги на некој одреден начин ги скенира положбите на тие на тие гробишта, на тие гробови, на останати знаменитости од Првата светска војна, што ние покушавме во една најкратка црта на овие 18 панела да го прикажиме. Значи сепак е голем јубилеј 100 години и ќе видите. Јас мислам дека е најдобро да ти да видите. Изложбата е по повод 100 години од почетокот на Првата светска војна, а ќе се одржи во петок, 19 септември, со почеток од 19 часот во културниот центар Магаза. Во рамките на ово одбележување, во сабота е организирано сеќавање на српските војнички гробишта и традиционалниот настан на Кајмакчалан.